Во дует со група Соната, со Катерина Брезева во група Соната. Да, тоа со Соната, да. Веќе скоро, ма, нека седум работиме заедно, да, настапуваме заедно и тоа многу успешно. Да. Да се фаламе и каде што одиме, одма не враќаат и назад, да, пак, да, пак уште еднаш, уште еднаш и така натаму. И моментално настапуваме по цела Македонија, да, наша Македонија, и сегде сме прифатени. Значи, Кате со Нада Велес и Трајче, нејзиниот сопруг, се едни прекрасни луѓе, каде што мислам дека можеби порано требало да ние да се договориме, да се договориме. Едни прекрасни ликови за работа, плюс уморни се, секогаш сакат да што бе да се си на публиката. Да. И мислам дека јас ми кариера, мислам дека така, ако тераме, мислам дека ќе бидеме уште поуспешни на настапите во ресторани, кафулиња, во хотели и така натаму. Значи, за мене тоа е една сатисфакција, бидејќи многу ме прифатија и јас ги прифатив како многу добри колеги. Како настана таа соработка? Како настана таа соработка? Па ништо, ние снимавме почесто, еве, на Мера која на бевме заедно таму, по фестивали се среќаваме. И мене ми дојде една идеја, викам, Кате, ајде да направиме нешто така за тие, кога немате свадби, да направиме заеднички свирки по кафулиња, по ресторани, вика, добра идеја. Значи, и вика, дури и ние се мислевме, кога те гледаме на Фейсбук и каде што презентираш твои настапи, и се чудевме да, колку имаш голем репертоар и може да се вклопиме и ние заедно со твојот репертоар и нашиот репертоар би направиле голем бум. И така, ете, тоа се случи и сега веќе, еве, до Нова година сме скоро сите термини, значи сите викенди ни се зафатени. До Нова година. И, господине Христо, сега да поминеме на Скопскиот фестивал. На Скопскиот фестивал 73-та година. Како